Наташа Петровска, првата жена градоначалник на Битола, од денеска и официјално започна да раководи со општината. Досегашниот градоначалник на Битола Владимир Талески, со символично предавање на клучот од општината, и ја предаде функцијата на Наташа Петровска и посака успех, трпение, среќа и задоволство во работата што ќе ја работи. Идниов период ќе продолжи интензитетот за завршување на проектите кои што локалната самоуправа веќе ги започна. Тие не се малку, ги има многу, со надеж дека ќе се создадат и нови проекти кои што исто така ќе бидат за добробит на нашиот град. Се надевам дека ќе најде начин со централната власт да добие поддршка за нашиот град. Тоа многу тешко оди, го знаете тој пример. Еве, овие мандати се пример за тоа. Живееме во мала земја со не големи ресурси и капацитети, но сепак треба да се избориме по нешто да дојде и за општина Битола. Во таа смисла и посакувам многу среќа и добра соработка со Советот на општина Битола и се надевам дека ќе биде градоначалник на сите граѓани во нашиот град. Петровска се заблагодари за поддршката на сите кои придонесоа за нејзиниот избор за градоначалник на Битола и порача дека Битола ќе биде транспарентна, отворена и услужна општина за сите. Она што го ветував во предизборието, дека ќе имаме транспарентна и отворена општина, услужна општина за сите, е нешто што сакам да го нагласам и во овој момент. Сакам да кажам во оваа прилика дека целокупната своја енергија, ентузијазам, целокупната своја стручност и сѐ она што сум го стекнала во изминатиов период, меѓутоа и желба да направам нешто за овој град, дефинитивно нема да биде нешто што ќе биде дискутабилно во следниот период. Напротив, посветеноста ќе биде нешто што ќе биде најзначајно за да им одговорите на потребите на граѓаните. Знам дека пред мене претстои многу работа, знам дека претстојат многу обврски на кои што морам да одговорам, спремна сум за нив и се надевам и сигурна сум, впрочем, дека граѓаните тоа наскоро ќе имаат прилика да го видат. На денешното свечено примопредавање на функцијата беше истакнато дека станува збор за историски момент за Битола и поради тоа што општината ја добива првата жена градоначалник, но и поради тоа што Петровска е прв човек на општината со толку голем број на освоени гласови.